Почитувани, градоначалниците на ДПМНЕ ги тресат серија скандали. За две години локална власт, градоначалниците на ДПМНЕ имаат нула резултати, но затоа еден куп скандали. Последен е скандалот со екзотичното патување на градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков од ДПМНЕ. Додека Охрид тоне секој ден, Пецаков плови на екзотично крстарење заедно со секретарот на општината Охрид, но и други лица од неговиот кабинет. Нема одговор колку чини ова екзотично патување и на чија сметка крстари Пецаков. Градоначалникот на Кисела Вода, Орце Георгиевски, јавноста го забележа на фотографија како носи луксузен часовник од околу 8000 евра. Нема одговор од каде му се илјадници евра на Георгиевски за толку луксузен часовник. Општина Штип пак со ДПМНЕ ја тресе афера на кумско-семејна врска за тендер вреден 20.000 евра. До денеска, почитувани, за сите овие скандали, директно поврзани со градоначалниците на ДПМНЕ, молк од ДПМНЕ, молк од Мицкоски. Молкот, почитувани, значи одобрување од страна на Мицкоски. Со молкот Мицкоски застанува зад нив. Заклучокот е едноставен. Во ДПМНЕ нема никаква промена. Тоа е истата партија која што 11 години исто вака скандалозно се однесуваше. После две години локална власт, јасно е дека ДПМНЕ не може да испорача резултати, а скандалите се нивна одлика. Ви благодарам.